Вчера како градоначалник доставив одлука до советот, односно до советниците, за забрана на градежните активности на територија на општина Центар на овој опфат: Река Вардар, улица Војвода Васил Аджиларски, улица Димитрија Чуповски, улица Македонија, плоштад Македонија и Камениот мост. На ваквиот чекор се одлучивме заедно, откако дознавме за одлуката на градските власти овде да се изгради транспортна улица. Со таквата улица дефинитивно ќе се уништи кеот, со таквата улица ќе се спречи движењето на граѓаните, со таквата улица ГТЦ ќе изгуби својата функционалност или, во еден збор, се ако можеме да сублимираме, со таквата одлука ќе се изгуби едно од најомилените шеталишта на скопјани. Сакам да потенцирам дека изминатите денови сите заедно многу внимателно ја следевме дебатата по ова прашање, внимателно разговаравме со нашите сограѓани и речиси сите се против оваа одлука. И ние заедно, јас како градоначалник, заедно со советниците, сметаме дека оваа одлука е штетна и непромислена. Ние сме должни да ги употребиме сите законски инструменти што ни се на располагање за да ги заштитиме интересите на граѓаните. Сакам многу прецизно да потенцирам дека оваа одлука ќе остане на сила се додека градските власти не ја променат одлуката за изградба на ваква транспортна улица. На крај сакам да потенцирам нешто многу искрено, а тоа е да го повикам градоначалникот на град Скопје, господинот Коце Трајановски, заедно да го одбраниме нашиот кеј. Ние сме спремни за соработка, ние сакаме да отвориме една дебата, јавна дебата, каде што ќе бидат поканети сите засегнати страни, каде што стручната јавност ќе го искаже своето мислење. Искрено ја подаваме раката за оваа соработка, очекувам тоа да го направи господинот Коце Трајановски. Ви благодарам. Дали има некое прашање до мене, до советниците на оваа тема или на други теми? Постои можност, нели, покрај вашите забрани, град Скопје дали има ингеренции такви некои за да може пак да продолжи да ја заврши својата намера? Они може да се дрзнат тоа да го направат, но тогаш ќе имаат проблеми со нашиот инспекторат и, што е најважно, ќе имаат проблеми со законот. И законот е премногу прецизен. Знаете дека ова не е прв пат, втор пат ја употребуваме оваа карика, овој инструмент, прв пат го употребивме за катната гаража кај Никофон. Многу јасно е дека овие законски прописи се на наша страна и не ги употребуваме за да се инетиме, го употребуваме затоа што сме убедени дека тоа е во интерес на граѓаните. Градоначалникот Коце Трајановски рече дека, во однос на оваа тема, рече дека законска обврска е на градот да се даде дозвола на инвеститорот да се гради и дека ако, нели, не се даде дозволава, ќе следат санкции за град Скопје. Како вие коментирате оваа негова изјава? Веќе со деталниот урбанистички план Мала Ринка од 2012 година улицата била предвидена. Деталниот урбанистички план беше донесен моментите кога се кршеше бараката на општина Центар. Сакам да потенцирам сега јасно дека во новиот детален план кој што го подготвуваме, ваква улица ќе нема.